Во големата сала на општина Велес се одржа јавна дебата за изградба на покриен градски пазар во Велес. Градоначалникот Аце Коцевски на почетокот ја објасни финансиската конструкција на проектот. Покрај средствата што ги обезбедиле од владата во висина од 40 милиони денари, градоначалникот потенцираше дека општината се задолжила на Светска банка за уште 46 милиони денари. Нашиот, за среќа, кредитен потенцијал е огромен. Ние можеме, ако сакаме, во текот на годината да се задолжиме отприлика уште за 103, 40, 140 отприлика милиони денари и сето тоа да биде во рамки на законот. Тоа значи дека општина Велес ги врати долговите, во главном сега е финансиски консолидирана и може сериозно да се задолжи за финансирање на големи капитални проекти. Вкупните години за враќање на кредитот се 13, од кои првите 3 години е грејс период во кој општината нема да враќа пари, што всушност кредитот ќе се исплаќа 10 години после првите изминати три. На вкупно реализираните средства, доколку проектот успешно го реализираме, Светска банка ќе не награди со грант од 27% од вкупната вредност на проектот. Градежните работи се очекува да започнат наредниот месец.